Почитувани, продолжуваме со прашања кои што даваат одговор зошто Македонија се дави во криминал. Оливер Спасовски има многу за објаснување за списокот за, како што се нарекува стручно, редовна контрола и претрес на безбедносно интересни лица. Цела недела Спасовски молчи и по прозивка од неделникот Фокус дека, цитирам, на списокот од 49 лица, 47 се припадници на криминалните групи Дуќанџик, Грчец и Бундес, но на списокот нема ниту еден член на криминалната група Беланоца, Кондово, Барон, ниту еден од повратниците од Сирија и Ирак и други лица од безбедносен интерес. Затворен цитат. Се работи за листата од планот Безбеден град и оттука легитимни се прашањата. Зошто на списокот нема членови на определени криминални групи, како Беланоца, Кондово или Барон? Зошто на списокот за претрес и проверка нема ниту еден од повратниците од Сирија и Ирак? Дали тие не се безбедносно интересни лица? По која методологија на списокот од Безбеден град има лица од една, а нема од друга криминална група? Дали списокот е составен од Музафер Каришиќ, човек од доверба на Оливер Спасовски? Но Спасовски должи и одговори. Како е можно МВР по скратена постапка да дава дозвола за оружје на луѓе од овој список? Дали е дадено одобрение за оружје на човек во првите пет од оваа листа? Почитувани, Скопје и Македонија се дават во криминал, а институциите, наместо да се борат со криминалот, тие шуруваат со криминалот. Ви благодарам.